Колега Панчо Минов, ми реплициравте и на Комисијата за финансирање и буџет, еве и денес на седницава, јас повторно со истата контрареплика. Значи, велите ковид центар во Кавадарци. Па не само ковид центар во Кавадарци, требаше да имаме, мислам, 16 монтажни болници досега. Нив ги нема. Она што вие го имавте ветено во текот на вонредната состојба не е реализирано. И покачувањата на платите требаа да ги примат досега вработените во здравството или првата борбена линија. Не ги имаат примано. Јас затоа прашувам каде се потрошија парите од претходниот долг. За сега, со овој долг од 90 милиони евра, ни велите да го потпишеме, па после ќе гледаме каде ги трошиме парите. Не, јас велам одма сега да видиме каде планирате да ги потрошите, а не повторно да одите под превезот дека парите ќе ги земаат здравствените работници, а тие ваму на друга страна ви даваат отказ затоа што не ги примиле парите. А да не зборувам за оние предизборни ветувања од 2016 за платите и така натаму. Ништо немате ветено со првиот долг, сега одиме на нов долг, повторно со истите ветувања. Благодарам.